Намалени цени, полни тезги и гужва. Ваква беше сликата од утринава на пазарот во Штип. Од рано наутро граѓаните масовно излегоа во потрага по свеж зеленчук по пониски цени, а гужвите не стивнуваа со часови. Од зеленчукот најмногу барани доматите и краставиците, а од овошјето праските и бананите. Краставици 30. Тоа сме земале. Може, мора да се јаде. И пензиите, кога како? Е, не може по 5 кила, по 6, по половин кила, кога половин, кога кило. Краставички има евтини, патлиџани, се е евтино. За супер е, за мерак. Добри се, добри се цените, супер. Зелка, кромиче, тоа. Скапо е, како не скапо. Дека побарувачката овој петок е задоволителна, согласни се и производителите. Велат дека цените постепено ќе се намалуваат и понатаму. 60 пипера. Има ли побарувачка? Па има. Патлиџан, само продадени. Колку оде? 60 патлиџан. Согласно работата, исплатливо е ли за вас? Тешко. Многу тешко. Дури малку имам намаление. На броколот, речеме, од 180 на 150, тиквата е исто 2 за 50, марулата е 2 за 30, роквица имам идеална, четири врзани за 30 динара, нешто намалено е и тоа. Целеров ми е стотка, ајсбер имам сега, најновото ми е ајсберо, 70 од парче, и лукче, крумиче по 20 динара од парче. Задоволни ли сте од побарувачка? Ние сме задоволни. Фала и многу, да бидат живи и здрави. Инаку овој петок се продаваше и лубеницата по 40 денари за килограм, а започна да се продава и сливата, но истата држеше висока цена, и тоа од 100 до 120 денари за килограм.